Со света архиерејска литургија, на која чиноначалствуваше поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, неговото блаженство господин Стефан, утринава Штип го започна одбележувањето на својот патрон и заштитник на градот, Свети Никола. Традиционално, литијата оваа година се одвиваше од соборниот храм до бината на шеталиштето Ванчо Преке, каде беше осветен и кршен славскиот колач. Денеска го прославуваме светителот, ја продолжуваме традицијата на нашите предци, кои што низ вековите го славеле овој светител, му се молеле и заради неговите свети молитви, заради милоста Божја, опстанале и останале до денеска тоа што се православни Македонци. Нека е честит и вечен празникот, а на сите вас многу здравје и благослов Божји. Со празнична порака се обрати и градоначалникот Иван Јорданов. Денес градот Штип и нашите сограѓани го празнуваат Свети Никола, патронот на нашиот град, светецот кој што по своето житие ни остави аманет да продолжиме да правиме добри дела, да си подаваме рака, да живееме во мир, во соживот. Посакувам благосостојба, развој и напредок на нашиот град, а на сите славеници и кои што го носат името на светецот Никола, мир, здравје, благосостојба во нивните домови. Нека е за многу години Свети Никола. За верниците, денешниот празник е посебно чувство. Голем празник, многу убав, многу здравје дава. Тоа е празник на градот. Бог го избрал него, он за нас да се моли, за нашите грешни души. Ние секогаш грешиме нешто, ама он е тај што е со чиста душа, со смирението негово, почит кон Бога, кон Божјата Мајка, кон Господ. Синоќа, во соборниот храм Свети Никола, на Свечената академија се доделија признанијата 19 декември и орденот Свети Никола. Честа оваа година да го добие орденот Свети Никола припаѓа на нашиот сограѓанин Бојан Миовски, фудбалски репрезентативец и член на фудбалскиот клуб Жирона од Шпанија. Бојан Миовски со макотрпна работа, тренинг и пожртвуваност прерасна во наш најголем спортски амбасадор и сме горди што, благодарејќи на неговото име, името на градот Штип и Република Македонија се спомнуваат кога и да настапува ширум Европа и светот. Во името на Бојан Миовски, благодарност изрази неговиот брат Стефан. Во името на Бојан и фамилијата Миовски, фала за ова големо признание, секако до општина Штип и секако до градоначалникот Иван Јорданов. Благодарам. Годинава, признанијата 19 декември ги добија од Бајкарскиот клуб УГД Штип, Штипските пожарникари, компанијата КТМ и доктор Александар Митевски. Празничната ликовна изложба, насловена како Штип во делата на ликовните уметници, е отворена денеска во Ликовната галерија Безистен, чиј организатор е Штипскиот музеј. Претставени се повеќе слики во нашата нова изложба, која што е Штип во делата на ликовните уметници, каде што на 26 слики се претставени делата на најразличните ликовни уметници.